Македонско-хрватското здружение постојано работи на промоција на хрватската култура и зближување на двата народи. Здружението деновиве има гости од Суботица, каде се одржува настава на хрватски јазик. Došli smo ovdje sa učenicima koje pohađaju Дојдовме овде со ученици кои учат на хрватски јазик во Србија. Од здружението беа кај нас, а сега сме ние нивни гости. Преку ваквите дружења успеваме да опстоиме, секој во државата во која живее. И во четирите градови во земјава, во Тетово, Скопје, Битола и Куманово, се изучува хрватскиот јазик. Македонија е една од 22 Македонија е една од 22-те земји во светот во кој се одржува ваков вид настава. Наставата првенствено е наменета за ученици кои имаат хрватско потекло, но и за сите заинтересирани да го изучуваат јазикот. Во рамки на вчерашното дружење беше промовирана првата збирка песни на учениците кои ги пишувале изминативе 4 години. Прв пат за од постоењето на Македонско друштво излага првата книга поезија, каде што децата наши, каде што изучуваат хрватски јазик, е прв пат излезена книга во хрватски јазик. И при тоа прилика искористим, имаме гости од Суботица и се заблагодарим на нивната посета, каде што минатата година склучивме меморандум за соработка и така да еве почињаме и понатаму да работиме со нив. Во здружението најавуваат уште многу дружења и активности, преку кои ќе продолжат да се вреднуваат обичаите, јазикот и културните знаменитости на двете држави.